So 90 glasa za, bez nito jedan vozdražan ili protiv, po tridnevna žestoka rasprava, sobranije to denes kag izglasa izmenite na zakonot za minimalna plata so koji se ovozmožuva nezino pokačuvanje na 18.000 denari. U suglasuvanjato na minималната плата ќе биде 50% од порастот на просечно исплатената нето плата во предходната година и 50% од порастот на индексот на трошоците на живот за предходната година. Според податоците на Државниот завод за статистика, висината на минималната плата нема да може да биде пониска од 57% од просечната плата. Стои во новото законско решение. Парите на сметката на работниците ќе треба да легнат веќе во април со мартовската плата, што беше причина синдикатот кој во изминатиот период ги водеше преговорите за минимална плата, конечно да прогласи победа. Ние сме радосни што ете во еден таков момент на една криза, барем малку ќе ги облажиме нивните надежи за подобро утре, да може да обстанат со овие цени кои што галопираат се повеќе и повеќе, но се надеваме дека и понатаму ќе ја пратиме состојбата за нивната екзистенција и мислам дека нашите напори вродија со плод. Од друга страна, работодавачите остануваат на ставот дека одлуката за покачување на минималната плата е избрзана и економски неиздржана. На еден начин и го честитам донесувањето на законот, но уште еднаш укажуваме дека овој закон ќе предизвика големи проблеми не само во приватниот сектор, туку и огромни барања за зголемување на останатите плати и во јавниот сектор, што секако дека и во дискусиите што ги гледавме на собрание, владата не е спремна да го направи, бидејќи нашиот буџет во овие вакви тешки услови на соприсување и со најновата криза со Украина, тешко да може да ги издржи сите тие притисоци. Од страна на државата е најавена помош за фирмите во вид на преземање на обврските за плаќање на разликата во придонесите, но само за платите од 18.000 денари. Предвидената финансиска помош од државниот буџет се однесува за периодот март-декември и истата ќе биде во износ од 1197 денари. За оваа намена се планирани 939 милиони денари.